Односите САД Македонија ќе останат исти и нема да има промена, рече американскиот амбасадор Джис Бейли откако републиканецот Доналд Трамп беше прогласен за нов председател на САД. Според Бейли, САД ќе продолжи да ја поддржува Македонија, сметајќи ја за свој партнер. Без оглед на тоа кој ќе раководи во Белата куќа, нашите политики остануваат исти со државите кои не се пријатели, како што е со Македонија. Да уверувам дека нашите предизвици не зависат од политиката на Белата куќа. Амбасадорот Бейли уверува дека во однос на изборите на 11 декември, Македонија ќе направи паметен избор. Според поранишниот амбасадор Ристо Никовски, изборот на Трамп не бил очекуван. Вели, неговата победа ќе донесе глобални промени, вклучувајќи го и Балканот и Македонија. Не е решено и ке 25 години, тоа е неуспех за Америка. Мислам дека бараат нешто што е невозможно и дека ако Трамп влезе со една објективност во решавањето на проблемите, мислам дека тука може да се најде одеден простор за движења кои ќе одат во корист и на оваа држава и на македонскиот народ, бидејќи тоа е интерес и европски и американски. Меѓутоа, тоа нема да биде лесно, затоа ќе биде потребно велто некое време. Цветин Чилиманов, поранешен дописник на МИА во Вашингтон, вели дека поразот на Хилари Клинтон се случил поради објавувањето на материјалите од Викиликс, извештаите на FBI, како и поради корупција. Очекува САД да продолжи да ја поддржува Македонија. Поддршка за, да речеме, за мигрантската криза може да очекуваме дека ќе ни даде да останеме на оваа линија, да се затвори границата, да нема мигрантски текови. Поддршка за НАТО ни гледам како ќе добиеме, ќе треба ние балканските земји да одиме, како што Трамп бара да покажеме зошто ние треба да бидеме во НАТО, дека сме контрибутори за стабилност. Но што мислат граѓаните на Македонија за победата на Трамп? Јас и пре тоа бев за Трамп, затоа што гледајќи ја ситуацијата прво кај нас, многу луѓе грешат ако остават на власт некоја партија да биде повеќе него што треба. Тоа значи два мандата доволно. Радувам дека Македонија ќе оди напред. Дали е Трамп или кој да е, Македонија ќе оди за секогаш напред. Победата на Трамп преку телеграми му ја честитаа председателот Ѓорги Иванов, лидери на политички партии и државни функционери.